Во периодот од 10 до 16 април, во рамки на Еразмус Плус проектот „Ние сме попаметни од технологијата“, професори и ученици од Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ беа вклучени во реализација на онлајн активности, согласно планираната динамика на проектот. Организатор на онлајн активностите беше партнерското училиште од Република Романија, каде што требаше да се реализира посетата, но поради пандемијата со COVID-19, истата беше одложена. Неколку дена професорите и учениците, учесници во проектот од сите шест партнерски училишта од Турција, Италија, Словачка, Романија, Норвешка и Македонија, работеа онлајн преку Google Meet платформата. Сите учесници се запознаа виртуелно со убавините на Романија, населбата и училиштето од кое се романските партнери, имаа предавање за сајбер криминал и како да се заштитат од него. Работеа на изработка на мултијазичен лексикон, учествуваа во онлајн квизови и изработка виртуелен албум со слики од спортски активности во услови на пандемија. Учесниците беа задоволни од реализираните онлајн активности, но сепак изразија надеж и очекување дека во иднина ќе имаат можност да ја посетат Романија и физички, не само виртуелно. Следната активност, согласно проектната апликација, се планира за месец мај и ќе се реализира повторно онлајн, а организатор ќе биде партнерското училиште од Република Словачка.